Фестивалот е во организација на Филм и Медија во соработка со Агенцијата за филм на Република Македонија и оваа година ќе опфати пет градови: Кочани, Прилеп, Тетово, Струга и Битола. Во секој град ќе се одржуваат тематски проекции на филмови од различни европски филмски центри, со тематски филмски работилници водени од еминентни филмски работници, како и неделно детско матине со проекција на анимирани филмови. Фестивалот започна на 24 мај во Кочани, каде беа прикажани филмови од балканската кинематографија. Festival on Wines 2014 има за цел да го поттикне интересот за европски филмови и да го зголеми бројот на дистрибуирани филмови од европската кинематографија, со што ќе се подигне свеста кај македонските гледачи за овој дел од филмската продукција. Со распространувањето на овој фестивал низ повеќе градови, дополнително ќе се зголеми интересот за посета на кината кои се отворени во домовите на култура во градовите низ Македонија. Со проекциите на анимирани филмови во неделните детски матинеа ќе се стекне навика кај децата за посета на кино претстави, што понатаму ќе резултира со зголемување на кинопубликата.